Здраво, јас сум Берат Јакупи, каратеист, европски првак. Кажи ми, твое мислење за настанот, дали Sport City Days, кои што се организираат баш тука, се одржуваат во Скопје Сити Мол, ќе допринесат за развој воопшто на спортот и каратето во нашата држава? Да, нормално дека ова ќе иде позитивно, бидејќи у Сити Мол има многу луѓе што се движат и моментално и гледаат и карате. Ја мислам дека ова е една голема афирмација за каратето во Македонија. Исто така и ние као спортисти земаме медали за да го афирмираме и државата и така натаму. И ја мислам дека спортот уопшто и каратето, мислам дека е амбасадор на една држава и можам да кажам слободно дека со спорт, у спорт, значи, внатре у спорт нема нација, нема вера и така натаму. Ја мислам дека еден од најбитните работи е луѓето да се занимаваат со спорт, бидејќи може само со спорт да бидат позитивни. После твојата европска титула што освои, дали се зголеми заинтересираноста кај младата генерација за каратето? Дали? Да, мислам дека да. Сега не знам вака по процент, али у мојот клуб има многу повише деца и многу го гледаат посериозно каратето. Тренираат, можам да кажам слободно, и повише од мене кога сум бил млад. И тоа е. Кажи ми твоите планови за во иднина, се пофали, се пофали. Нема што да се фали, што е факт дека имаш европска титула. Кои се твоите планови? Дали можда на светско ниво ќе одиш, светско првенство, или едноставно сметаш дека веќе е време да преминеш во тренерските води? Не, јас сум млад, 21 година, и сега можам да кажам слободно дека сега сум почнал со најсериозната категорија, значи во сениори. Ова другата недела имам светско универзитетско, па имам изборен турнир за светското првенство што ќе се одржува на крајот на ова година во Бремен, и од сега се спремам за светското првенство и се надевам на добар резултат, па дај Боже и злато да биде. Ја ти посакувам многу среќа и се надевам дека стварно со злато ќе се врати. Фала ти многу.